Почитувани граѓани, Општина Ѓорче Петров не издвои финансиски средства за помош на најпогодените од поплавените подрачја. Предлогот на опозицијата беше категорично одбиен од советниците на ВМРО-ДПМНЕ на чело со градоначалникот Сокол Митровски. Образложението е дека општината нема доволно пари и за тоа треба да се изјасни владата на Република Македонија. Ниту ВМРО-ДПМНЕ, ниту градоначалникот Митровски не ја чекаа владата за да донесат одлука да потрошат околу 800.000 денари за прославата по повод 100 години Ѓорче Петров. Не може да има пари за прослави, а да не се солидаризира општината со граѓаните од поплавените подрачја. Најпогодените од поплавите им е најпотребна помош. Во знак на револт и солидарност со поплавените жители, како советници од опозиција, нема да учествуваме на прославата што организира Општина Ѓорче Петров. СДСМ ќе продолжи со хуманитарни акции за помош на граѓаните од овие подрачја.